Опозицијскиот лидер Христијан Мицкоски ги изнесе впечатоците на ставовите на ВМРО-ДПМН од денешната средба со премиерот Димитар Ковачевски, потенцирајќи повеќе клучни моменти од неа. Тој предложи да во рамките на парламентот отпочне дискусија и се отвори практично и се изгласа со две третини потребата за промена на уставот, а потоа да биде формирана влада во која што од 10 ресори кои што во овој момент ги менаджира СДСМ, 5 бидат дадени на ВМРО-ДПМН, да бидат завршени уставните измени, значи да помине втората фаза и третата фаза, да отпочне практично процесот на преговори, бидејќи пред една година не убедуваа дека е почнат, денеска добивме потврда дека тој процес на преговори не е почнат, да отпочне процесот на преговори и дури потоа да бидат затворени можеби едно или две или три поглавија во зависност од брзината како ќе се одвива тој процес на преговори, а таа влада да оди на парламентарни избори, да ги подготви парламентарните избори. Нова Мицкоски одговорил со следниот став. ВМРО-ДПМН е подготвен да влезе во влада со СДСМ и со останатите политички партии, но без учество во истата влада на Демократската унија за интеграција. ВМРО-ДПМН е подготвен да учествува во истата со тоа што избори подготвува техничка влада, не оваа влада, 100 дена пред почетокот, пред одржувањето на тие избори, а евентуалните уставни измени да важат денот кога ќе отпочне ратификацијата на пристапниот протокол на Македонија во рамките на Европската унија од парламентите на 27-те земји членки. Бидејќи од Ковачевски предлогот бил одбиен, Мицкоски понудил нов. Додиме на предвремени парламентарни избори, кои што ќе се одржат на три дати дадов предлог, на есен, генерално, да се формира влада на широко национално единство, во која што нема да биде дел Демократската унија за интеграција, и бидејќи ниту една земја членка на Европската унија, нема против со македонскиот многовековен идентитет, традиција, култура, обичај, македонскиот јазик. Тогаш, еве, јас сум подготвен да разговарам со неколку премиери на земји членки на Европската унија, на следниот состанок на Европскиот совет, да изгласат потврда, гаранција за сето ова кое што ние го збориме, па да видиме дали е навистина така како што ни велат дека е така, имајќи предвид дека сега и Бугарија има легитимна влада избрана од националниот парламент таму. Овие ставови јасно ги покажуваат позициите на двете страни, што практично значи дека ново на оваа средба нема, иако двајцата лидери средбата ја оценија како добра и почеток на нова комуникација.